Ne ses mi? Bana ne mi kažu, ali? Hajde, hajde. Ne ses mi? Na brzina, kratko i da završim, hajde. Hiç nosetin gönlü Moman gibi Dokajın yu Vakevnali Hakir ya. Hajde, ozbiljno, nervirim tu mu kratu gađi, hajde. Hajde. Šaj. Otava kamelarema te odvinao. Здраво, јас сум Јована. Морам да кажам дека денеска снимањето за спотот на Реджеп заврши одлично и успешно. Сакам да ги пофалам тимот на Цуки Рекорд и тата. Нека кажат другите. Мавана, а Реджеп? Ќе баро поздрав, значи джико ме пеля, джико искади ќе лакава сарине, а денач ќе рјамо спот и сварно ќе не шукаре. Си јам радосно, со накракава споти, успешно, е праве цукеја, е секоја, значи сварно таре е састанокра. Супер, чаве. Кодиш ја го сати. Професионално, најесотела ќе рав и шала кади ќе сари нека. А давајте да вам. Супер, со заврши цело, са успешно, значи заврши мием цело проект и со Снитаро Реджеп скоро не во албум. Чале панегили. Да, а чола панде гили, ама наскоро, во буд брзо време, когола и кавдовише ки јавно со цело вкупно албум Реджеп Пескоро. Да. Когол ки официално страната Рацуки Рекордс, шетели кем. А да реги дако на наскоро, когол те жален сари не. Аз господини си им бекрија. Аз господини си им бекрија. А ја присутни. Svako moment i pene ja, kad žaka mu kema, ma te kere od ova kamenarema, to i na ti pobara. Од ова себе пикаве, те одвинаме. Поздрав, Сарни. Поздрав, Сарни. Манда бе, клапина че само, паткал клапин ге, стрпление, а чекирен у неве хитијата во Жепи. Ем, поздрав, Джики Каролина. Каролина! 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 Друшок цело време! Поздрав од нас! Поздрав од сите! Поздрав!